Денеска во 15:35. Тетовчани алармираат. Ние сме млад брачен пар со две деца. Заедно со соседите живееме во бараки пред распаѓање, полни со влага, мувла и вода. Секоја година не лажат дека ќе ги срушат, но ништо од тоа. Оставени сме на милост и немилост, ни навака ни натака. Се плашиме за здравјето и безбедноста на нашите семејства. Ресенчани од Сопотско апелираат. Селскиот дом буквално се распаѓа, во него се наоѓа и училиштето во кое учат нашите деца. Сите се глуви за нашите молби да се реновира домот. Што треба да се случи? Дали треба да има жртви, да се сруши за време на настава за да направи некој нешто? Наши гледачи актуелизираат. И покрај ветувањата дека нема да се плаќаат сметките за парно, откако ќе го исклучиме истото, ние се уште плаќаме. Па освен грејењето, што треба да го обезбедиме, на глава имаме и сметки за нешто што не го користиме. Бидете со нас. Сподели проблем со Милена. Денеска во 15:35.